вечер, почитувани гледачи на телевизија Сонце. Добре дојдовте во 16-тото издание на Полн Погодок. И овој пат за вас подготвивме нели интересни содржини. Се надевам дека ќе уживате во ова 60-минутно издание. Добро вечер. И од мене 16-то издание поред, како што кажа, ние ќе стартуваме вообичаено со македонскиот фудбал, односно со првата и втората македонска фудбалска лига. Така, стандардно нели првата лига, све се знае веќе, се изиграа на последно коло од плеаут. Знаеме дека Ренова го обстана во лигата, додека Хоризонт Турново ќе игра бараш мач со екипата на Пилистер. Од нигде никаде, едноставно Пилистер од обстанок до бараш надпревар, што е убаво, нели? Не секојдневно се случуваат интересни фудбалски моменти. И неколку пати ние потенциравме дека некако втората лига испадна оваа година повозбудлива него првата лига. И те како повозбудлива, попосетена? И ништо не се знаеше што ќе се случи до последен момент. Пилистер веќе во неколку наврати кажавме во претходните издания дека ќе се бори за обстанок, наместо тоа успеа да се избори за Бареш со Хоризонт Турново за влез во првата лига. Така, веројатно и заслужуваат да се вратат како големо име. Секако се поголемо име од Хоризонт Турново, тука нема што да спориме околу тие факти. Па им посакуваме се најдобро на двете екипи. Вардар ја освои титулата, покрај тоа се одигра и онај куп надпревар во македонскиот фудбалски шампионат. Да, очекувано Шкендија славеше победа и имаше фаворитска улога пред надпреварот, иако тоа не го докаже на теренот. Меѓутоа славеше, играта не докаже, да. Да, славеше 2-0, ќе кажеме, то некаде заслужена победа, ако се земе во предвид целосната сезона, меѓутоа според играта на теренот работнички беше подобар тим. Така, едноставно голманот на Шкенди има чиста десетка, све фати, и такако работнички на 1-0 вршеше притисок да постигне гол, има пречка, меѓутоа едноставно, што се вика, ја нема она спортска среќа. Меѓутоа сакам да потенцирам на интонирање на химната. Јас никаде не сум видел во еден национален куп да се свиркува националната химна. И би сакал да го видам моментот, бидејќи нели треба и со Албанија да играме квалификацијски надпревар. Веројатно ние ќе бидеме единствената земја каде што на еден надпревар ќе се испиркуваат двете химни, што е апсолутно нелогично и што е најтрагично, доведено е во прашање Суперкупот 2017 година, дали ќе се игра на Филип II поради односот на навивачката група нели на Шкендија. Повеќе поради тоа како беше можно оние служби да дозволат внесување на стадионот на толку многу пиротехнички средства. Тоа е првото прашање, да, има многу пропусти, веројатно федерацијата тука треба не можат, да... имаш околу 1500, ако не се лажам, навивачи на Шкендија, току не можат да ги регулираат 1500 навивачи, што ќе се случи на Суперкупот која ќе има 35.000 навивачи? Не знам, секоја чест за атмосферата, секоја чест за навивањето, иако пак се спомнува оние лоши моменти и националистички пораки, меѓутоа нели фудбалот и политиката условно не треба да се мешат, а секогаш се мешани. Меѓутоа ова не води во добар правец, би требало би да потенцираме дека ова реално е минус или пропуст на фудбалската федерација. Јас не гледам друг начин како би можело да се среди, бидејќи толку пиротехника, нели бевме на надпреварот. И сите дури, тие бомби што пука едноставно. Дури сега се прашувам вака потоено, дали беше во право фудбалската федерација која забрануваше гостински навивачи? Па не знам. Ако се случувале вакви работи, дефинитивно може би били управо. Реално ова треба да биде фудбалски тоа. Да, реално ова треба да биде подложно за анализа, треба да се работи. Тоа треба да се случува, треба да се дуваат и казни. Тоа треба да следуваат и казни. И нели, како што упативме честитка до фудбалскиот клуб на Вардар за освоената титула, честитки и до фудбалскиот клуб на Шкендија за првата куп титула освоена во нивната историја. И секако, наредното првенство сигурно нема да бидат две екипи, во тоа сум скоро сосема сигурен. Повеќе екипи ќе го водат главниот збор или пак на двете водички екипи ќе им биде многу потешко да го освојат тоа прво место. Дефинитивно ќе биде тешко да се гостува во Ѓорче. Па и во Прилеп. Па и во Прилеп, нели, во Прилепска победа, каде што има
10 до 12 000 гледачи на надпревар, така чим, да... Чим таа бројка беше во втората лига, ја мислам дека стадионот ќе биде полн во, за надпреварите во првиот лига. Така, ти инсайдерски информации велат дека Прилеп е еден од најфутболските градови, живее за футболот. Сега кога се врати во прва лига, велат дека во чаршијата само за победа се збори, така да веројатно со нетерпение очекуваат нели да се вратат во првата фудбалска лига и да докажат дека се тим кој вредат и едно големо фудбалско име. СНС, дефинитивно следната сезона ќе ги следиме и како надпреварите од првата лига. Така, одиме понатаму со оној список за играчи за квалификацискиот надпревар кој следи со Украина за младинскиот погон, односно на нашата репрезентација. Боби Милевски нели ги објави стандардните играчи со две измени. Да, во на голманските позиции имаше неколку повреди во изминатиот период, меѓутоа прв голман се очекува повторно да биде Игор Алексовски, одличниот чувар на мрежата на Македонија Ѓорѓе Петров, додека шанса од клупа да се очекува да чекаат Чишковски и Илич, да, од работничкиот Металург. Секоја чест за Боби Милевски, оној што дава резултат го повикува репрезентацијата, нели Ели Фелмас доби нели да, повик и Кристијан Филиповски од Силекс, додека Елмас нели игра за работнички, имаше супер надпревар во купата, нема среќа. Меѓутоа со Шкендија одигра, да, одличен меч и заслужено ќе дебитира за младинската репрезентација до 21 години. Така и кога го спомна Игор Алексовски, можам да потенцирам дека кога ќе застане на репрезентативниот гол на нели јони сениорски тим, мислам дека никој нема да го смени. Мислам дека дечкото обрани извонредно, не знам дали се работи за добра форма, меѓутоа го имам гледано на три надпревари за Македонија Ѓорѓе Петров и покажа дека се работи за вистински и квалитетен голман. Ја мислам дека он е еден од најзаслужните што Македонија се враќа во првата фудбалска лига. Така, и нели она да потенцираме дека македонската селекција U21 се уште има шанси за настап на нели големо едно надпреварување, така да им посакуваме многу среќа и на младите фудбалски надежи. Доколку слават победа против Украина, ќе видат ите како блиску, како ниједна друга репрезентација на Македонија до едно големо надпреварување. Фудбалерите на Шкендија во третиот обид успеа да дојдат до првата титула во Купот на Македонија, откако славеа против Работнички со 2-0, па така ја прекинаа доминацијата на клубот од Ебар Мало во ова надпреварување. За клубот од Тетово пак, ова представува еден видна утеха по изгубената борба за титулата во домашниот шампионат од екипата на Вардар. Моментот на одлука се случи уште на стартот на надпреварот, кога Шкендија искористи буквално својата прва шанса и тоа преку Маријан Радевски уште во 8-та минута. Бисер Тибрими одлично се проби по левата страна и изби сам пред голот на Работнички. Голманот Чишковски одбрани, но топката се оби до самениот Радевски, кој без поголеми проблеми погоди во празниот гол на Работнички. Во продолжение преку жуниор избраниците на Краповиќ има шанса за зголемување на водството, но до такво нешто не дојде. Без прилики за гол не беше ниту Работнички во првото полувреме, откако преку Галич и Елмас се закани кон голот на Јовановски. Романтичарите во второто полувреме беа далеко подобар противник, но нема среќа да постигнат гол и покрај големата иницијатива. Можеа да се изборат за продолжение буквално во 90-та минута од дуелот, но нема среќа да израмнат, откако Кире Марковски биеше одлично со глава, но пречката беше сојузник на Марко Јовановски. Откако Работнички фрли се на една карта, во нападот остави многу простор на својата половина. Па Шкендија го искористи тој во 95-та минута, Стенио Жуниор ги постави конечните 2-0. Ове прв куп пехар за тимото Тетово во вкупно третото финале. Откако предходно не успеа да го освојат купот на Македонија во 2006 и во 2013 година. Работнички пак не успеа да направи хетрик, откако во предходните две сезони успеваше да го освои пехарот во ова надпреварување. Мора да се напомене дека финалето беше на два пати прекинато од страна на главниот судија Спирковски поради големото количество фрлена пиротехника на теренот од страна на навивачите на Тетовскиот клуб. Навивачите на Шкендија со свирежи ја испрати и македонската химна, која синтонираше пред почетокот на финалето, а за непримерното однесување на навивачите на Тетовскиот клуб не помогна ни тоа
пилите на организаторот да станат при незиното изведување. Останува да се надеваме дека овие сцени ќе се заминат од стадионите со крајот на сезоната и дека нема да се повторат следната сезона. Селекторот на фудбалската репрезентација на Македонија Игор Ангеловски го објави списокот на фудбалери на кои ќе смета за престојните контролни надпривари против Азербејџан во австријски Швадорф на 29 мај и против Иран на националната арена Филип II во Скопје на 2 јуни. Ангеловски почна да го реализира најавеното помладување на репрезентацијата, која од септември очекуваа настапите во новиот квалификацијски циклус за пласма на светското првенство во 2018 година. Морам да кажам дека она што го ветив и што го кажав дека се мои планови, уште од моментот на моето назначување за селектор, веќе од овој список полека поголемиот дел може да видите дека тоа ќе се остварува. Предходните надпревари не бевме во можност да повикуваме делот фудбалерите кои се во младата репрезентација, затоа што има квалификацијски обврски, но еве сега кога веќе имаме можност да ги повикаме, она што го кажав дека е мој план, односно нели тие фудбалери што со своите игри заслужија да бидат повикани во националниот тим, тоа и го направив. Едноставно таа моја визија да се направи еден тим што ќе биде спој на младост и искуство, што мислам дека ќе биде тим што долги години ќе може да игра низ квалификациите, затоа што во моментот е тоа една од овие фудбалери се заслужија, значи со своите игри во дресот на младата репрезентација да бидат дел од нашиот национален тим. Никој не може да гарантира дека нивното вклучување ќе ни донесе одма резултати, но секако дека резултатот ќе биде тој што ќе го бараме од овие фудбалери, но мислам дека ова е статистички, мислам дека ќе бидеме и најмлада репрезентација низ квалификациите и очекувам од сите да и дадат поддршка на оваа млада репрезентација. Репрезентацијата ќе се собере на 23 мај во Скопје, а на 27 ќе замине за Австрија, пошто ќе се врати во Скопје и ќе продолжи со подготовките пред мечот со Иран. Сега следува рубриката Тема на ден. Овој пат во темата на денот избравме пет фудбалери кои што во иднина се очекува достават голем белег во Европа. Овие фудбалери ни доаѓаат од Јужна Америка. Токму така или како што е најавено дека можна да бидат наследници на Кристијано Роналдо или на Лионел Меси, или пак дека ќе бидат потенцијални освојувачи на златната топка, со оглед на нивната младост и тоа што сега го прикажуваат во нивните клубови, да оставаат длабок печат, па да почнеме нели поред. Така, Габриел Барбоса го извоевме прв на оваа листа, тој е 19 годишен бразилец, член на Сантос и веќе со своите игри тропа на вратата на сениорската репрезентација. Така, и тоа со 19 години игра на позицијата напаѓач, скратено го викаат Габигол, конечно нели имавме еднаш Батистута Батигол, конечно да имаме нешто Габигол такво слично. Се работи за извонреден напаѓач, каде што мислиме во еден неврзан разговор ја и ти кажавме дека иде Копа Америка, слават 100 години од постоење на тоа надпреварување. И рековме дека и тоа е добро што ќе игра со Немар во напад, нели? Да, ќе дебитира во сениорскиот тим. Порасне цената и како ќе дебитира за сениорскиот тим. Мислам дека ќе биде играч на Копа Америка според мене, меѓутоа, нели, да не го урочиме што се вика. Да, и мора да потенцираме дека има дадено дури 600 гола за младинските категории на Сантос. Да, ги има поминато сите категории, така да се работи за извонреден талент, веројатно скутите на големите клубови веќе знаат за каков квалитет се работи, иако се појави една спекулација или информација, како сакате, дека Ювентус веќе завршил работата за негово ангажирање, меѓутоа мислам дека за таков талент првен се прашуваат двата клуба од Шпанија. Барселона. Така, па ќе видиме што ќе се случи понатака со неговата кариера.
19-годишниот бразилец напаѓачот на Сантос Габриел Барбоса е прв на листата на најдобри таленти во Јужна Америка. Кога Неймар го напушти теренот за последен пат како играч на Сантос, во 2013 година за прв пат во игра влезе тога 16-годишниот Габриел Барбоса, забележувајќи го првиот настав во сениорскиот тим. Барбоса неслучајно го носи и прекарот Габигол поради рекордните голови, ако се знае дека во Сантос на возраст од 8 години па до сега, Габриел постигна на 600 голови во младинските категории. Неговата завршница ја нарекуваат возвишена, а неговите технички способности му овозможуваат да создава шанси самиот за себе. Тој е постојана закана за противничкиот гол и со теко на времето стана достоен наследник на улогата на Неймар во Сантос. Се очекува да се најде во тимот на Бразил на Копа Сенетарио и заедно со Неймар да биде ударна сила на тимот и на Олимпијските игри во Рио. Следен фудбалер на оваа листа повторно е бразилец Габриел Хесус, 19-годишен фудбалер на Палмирас, кој што игра на крилните напајачки позиции. Токму така, се надевам дека за скоро време ќе дојде и во Европа, да го видиме што има Дефинитивно. Да понуди, бидејќи се исто годиште со Барбоса. Веќе има за него најави дека и Барселона и Реал Мадрид ќе се обидат да го донесат во своите так, редови. Така, игра крилен напаѓач, доста е брз и оно што е интересно, викаат дека за него има извонредна можност да се снајде на мал простор, што ги отсликува бразилците, нели, како фудбалери. Тоа не е ништо ново, меѓутоа кога бразилци ќе кажат за него дека тоа може да се снајде на тако, алудираат на она на малиот фудбал као за Фалкао, така да останува да видиме што може да ни пружи тој. Се надевам дека овие таленти нема да биде како со Робиньо, како што беше со Неймар. Добро, они спекулира клубовите, епизоди, да. Клубовите од Бразил кога доаѓа во трансфер од таков клуб, односно еве да речеме ќе земеме пример Неймар. Многу полемики, многу криминали, може да се каже. Барселона нели беше казната за трансферот на Неймар, меѓутоа соопштението беше дека, алудирајќи на Реал Мадрид, дека Ди Стефано го дадовме, не можевме да си дозволиме да го пропуштиме и Неймар, затоа што Барселона ако не го земеше, реално Неймар ќе завршеше и во Реал Мадрид, така да после таа кариера и како можеше да оди уште по нагорна линија, бидејќи сега, се додека се Роналдо и Меси во игра, јас мислам дека Неймар ќе биде фудбалер број 3. Каква и сезона да имаат, оној кредибилитет на тие освоени златни топки. Сега случај МСН е дефинитивно незаменлива. Така, Габриел Хезус останува да видиме Габриел... што може да пружи во нели, европски рамки, да, иако, доколку дојде. Иако бразилските фудбалски експерти очекуваат дека Хесус со заедно со Габриел Барбоса, кој што го видовме прв на оваа листа, иста генерација и се очекува они да бидат заедно со Неймар една ударна игла во нападот на Бразил, па во годиниве што следат. Вторна листа е уште еден бразилец, 19-годишниот крилен напаѓач на Палмирас Габриел Хесус, кој дефинитивно нема уште долго време да игра фудбал во Јужна Америка. Хесус уште од сега го споредуваат со Неймар и предведуваат дека ќе стане голема бразилска суперзвезда. Со неговата способност да предизвикува хаос кај противникот, надополнето со неговата техничка способност да креира шанси, Габриел играч кој веќе е баран од страна на неголемите клубови во Европа, а несериозен за донесување во своите редови е Манчестер Юнајтед. Хесус е веќе стандарден во својот тим, иако на возраст од само 19 години има 15 гола во 52 меча. Фудбалските експерти очекуваат дека токму тој заедно со Габигол ќе го носат Бразил кон успех во годините што доаѓаат. Трет нова листа е Марлос Морено, нели колумбиецот, исто така има 19 години. Игра во клубот Атлетико Национал во Колумбија, игра на позиција крило, извонреден брз играч, веројатно еден од... Голем техничар и иако нема се уште дебитирано за колумбиската репрезентација, е веќе капитен на младинската репрезентација со само 19 години и се очекува во наредниот период и тој да биде повикан или за сениорите на Копа Либертадорес, техничар, брз фудбалер, и се очекува да биде незаменлив како во
својата репрезентација, така и во Европа. Оваа Копа Америка, јас сум сигурен дека ќе биде промоција на многу млади фудбалски таленти од Јужна Америка. И токму затоа мислам дека се уште овие клуби се обедуваат да ги задржат за да им рипне цената после. Абсолютно. Копа Америка за да инкасираат што повеќе пари. Ќе биде тоа страшен скаунтинг на европските гиганти околу овие фудбалери. Веќе е јасно зашто ја земавме оваа тема за работа, бидејќи се работи стварно за извонредни нападјачи, а ние нели како спортски новинари ние задача да ги пратиме сите тие работи, останува да видиме каква Копа Америка ќе има и Марлос Морено од Колумбија. Од Бразил се селиме во Колумбија, каде еден од најперспективните фудбалери од Јужна Америка, 19-годишното крило Марлос Морено, настапува во Атлетико Национал. Многумина за Морено вела дека е неголимиот талент во Јужна Америка. Стар само 19 години, а веќе најдобар во Атлетико Национал. Неговите карактеристики се брзината и моќта, но исто така има неверојатна техничка способност. Исто така има доволно фудбалска интелигенција да е организира сери играта на својот тим, што на некој начин го прави целосен фудбалер и покрај неговата млада возраст. Тој ќе биде еден од звездите на овогодишниот Копа Либертадорес, бидејќи со сигурност ќе се најде во тимот на националниот тим на Колумбија, кој го води Хозе Пекерман. После Бразил и Колумбија одиме кон Аргентина, односно кон Аргентина со Джонатан Калири, кој сепак е член на бразилски клуб Сао Поло. Ова е најстар на оваа листа со 22 години, меѓутоа дефинитивно не може долго да се задржи на јужноамериканскиот континент. Така, прв стрелец е во екипата, а интересно ми аргентинец во бразилски шампионат, нели? А тоа малце тешко иде. И да биде прв стрелец, минимални се тие трансфери помеѓу Аргентина и Бразил на играчи, ако луѓето мислат дека тоа е многу. Меѓутоа слободно може да направат еден список или да проверат да видат дека доминираат играчи од Боливија, од Перу, од Чиле во тие шампионати и нели секако бразилци и аргентинци во нивните шампионати, меѓутоа аргентинец во бразилски шампионат редкост. Многу редкост. И бразилец во аргентински шампионат. Така, Тевес и Маскерано играа за Коринтијанс, па нивните кариери отидоа многу нагоре, нели, дојдоа од Коринтијанс во Весхем. Па после едниот отиде во Манчестер Юнајтед и во Ливерпул. Тоа се очекува да биде случај со Джонатан Калири. Па веројатно тоа се работи за исти скаутинг или менеджмент на фудбалери, па предпоставувам дека и неговата кариера ќе оди нагоре и највеќе се заинтересирани англиските екипи да, за него. Да, веќе го бараат неколку англиски фудбалски екипи и се очекува што ова лето конечно да се пресели на островот. Джонатан Калири е најстариот фудбалер на оваа листа, ако така може да се каже. Аргентинец, нападач и најдобар стрелец на Сао Пауло. Се очекуваше фронтменот, како што го нарекуваат, да замине за Европа кога се знаеше дека Бока Јуниорс веќе не може да го држи во своите редови. Но проблемите со пасошот ја запреа неговата европска авантура уште пред да ја започне. Сепак неговиот потек да замине во Бразил се покажа како одличен потек. Аргентинецот е најдобар стрелец на Сао Пауло оваа сезона и секогаш е опасност кога ќе се најде во 16-сетникот на противникот, а тимот целосно може да се подпре на неговото присуство, моќ и импресивната техничка способност. Иако нападјачките позиции во тимот на Аргентина се одлични и јасно е дека сега е потешко од било кога за еден млад фудбалер да се најде во националниот тим на гоучосите, сигурно е дека аргентинците ќе се подпираат на него во иднина. Како последен, нели за ова листа или оние топ 5, и секако во наредната емисија ќе имаме уште 5 таленти кои ќе ги понудиме на фудбалската јавност. Останува Родриго Бентакур, најмладиот можам да кажам, 18 годишен уругваец кој игра во Бока Јуниорс и се работи за еден централен среден играч кој и текако велат за него дека е некакво продолжување на Хавиер Маскерано, дека на тие години веќе се однесува на терен како да играл 30 години фудбал. Така да во Бока Јуниорс има значителни успешни настапи и оваа сезона добро настапува. Што се однесува до Бентакур, можам да кажам дека од овие 5 играчи кои ги понудивме, он ќе биде најпродуктивен, односно како што кажаме со она во кошарката на Golden State Warriors со Дреймонд Грин, дека е срце и душа на тим, кој тим да го земе и каква работа ќе направи. Родриго Бентакур е фудбалер кој што по некои чудни околности не ги задолил скутите
на уругвајскиот шампион. Меѓутоа, затоа на многу млади години, после тој е примен во академијата, во фудбалската академија на Бока Јуниорс, каде што прераснува во еден одличен фудбалер и со само 18 години е првотимец на Бока Јуниорс, недавно неславните аргентински тимови и би рекол дека ги води главните конци во средниот ред. Да, морам да се надоврзам на ова што го спомна, незадоволи во Церо Партено и Бока Јуниорс нели го зима на 13 годишна возраст. Тоа е тој добар скаутинг на големите клубови. И ова само ми испровоцира да ја завршиме ова нели тема со отварањето на академијата на Джейми Варди. Да. Нели В9 во склоп на овој муабе што го кажавме дека не е примен на 13 годишна возраст и оно образложение на Джейми Варди дека на 15 години му кажале дека тој не е за фудбал, дека е ситен и дека е многу мал. Па веројатно во светот има сигурно милион деца кои се сигурно многу добри фудбалери, меѓутоа на кои треба да им се посвети внимание и треба да им се даде шанса да успеат нели во таа магична игра. Дефинитивно Варди мислам дека ќе им го посвети тоа внимание кој се земе во предвид неговата историја. Така, и она што сакам да го завршам, да завршиме темата со Джейми Варди, клубовите џабе се мачат околу неговото ангажирање. Вика, искочи со изјава, не можам да си одам од клубот кој ми даде да, се или ми даде и шанс. И токму во Лестер ја отвара својата фудбалска академија. Така. Следува прилогот за Родриго Бентакур. Немладиот од оваа листа доаѓа од Уругвај, а тој е 18 годишниот играч од средниот ред на Бока Јуниорс Родриго Бентакур. Интересно е тоа што поради нејасни причини тој не успеа да ги импресионира скаутите на уругвајскиот гигант Пењарол на возраст од само 13 години, но беше пречекан во академијата на славната Бока Јуниорс како голем талент. А како што вели Бентакур во моментов, тоа се покажало како добра одлука за неговиот напредок. Именуван како умилен во клубот од легендата Хуан Роман Рикелме, на Бентакур му е дадена задачата да владее во средниот ред на Бока, да дистрибуира топки во нападот и да ја диктира играт, па сосема оправдано го носи дресот со број 10 на Ламбомбонјера. Одлично ја разбира играта и е исто така одличен во носењето на топката низ одбраната, средниот ред и нападот, предизвикувајќи проблеми секогаш за противникот. Бентакур допрва треба да го направи своето деби за репрезентацијата, но тој веќе е пикиран од Реал Мадрид, кој е близко до подпишување со 18 годишниот фудбалер. Си на се, јасно е дека плеймейкерот нема да остане во Јужна Америка уште долго време. Следува една од најинтересните рубрики во пун погодок, она рубрика што привлекува и те како големо внимание. Типуваме, погодуваме. Така, типуваме, погодуваме. Минатата емисија погодивме 7 на 3, малце го качивме тој просек. Иако ме разочара Челси и Лестер, типуваме 3 плюс, изигра 1-1. Да. Некако тежок надпревар, меѓутоа е за почит она, они шпалир кој го направија фудбалерите на нели Челси, кога искочи Раниери на теренот и сите фудбалери на Лестер. И наводно топлото добро дојде на Абрамович за Раниери со изреката добро дојде шампионе. Како ли би било тоа во 2004 година само се прашувам. Да, оди се од клубот, меѓутоа тоа Абрамович, е, да, добрка клубот. Тоа е футболот едноставно. Да не избегаме од темата, повели, нели типуваме, погодуваме. Така, ќе стартуваме и за оваа 16-та емисија на полн поводок спремивме два тикети, еден на вкупно голови, еден на конечен тип. Ќе стартуваме со тикетот на конечен тип. На првиот меч ќе играат Молде Бран. Типуваме единица поради едноставна причина што Молде е фаворит речиси на сите мечи во овој шампионат и се наоѓа во една одлична форма за разлика од Бран, кој што во последните надпревари игра некако променливо слабо и токму затоа Кецот би бил најреална опција. Во вториот меч одиме во Русија, без рускиот шампионат како и да не можеме. Во недостиг да, на завршување на најаките топ 5 лиги. Да, меѓутоа токму тие ги погодуваме над превари од Русија. Токму така. Да, Зенит се очекува да слави сигурна победа против Динамо Москва. Динамо Москва веќе не е таа екипа што беше. Зенит едноставно мора да слави победа.
Го брка второто место за Лига на шампиони, Ростов се чека уште еден кикс на Ростов, така да има уште две кола за играње. Мислам дека на крајот сепак Зени дека ќе се радува на повторно пласма во Лигата на шампиони. Да, мутиниците од Газпром, дали како ќе го изведат тоа во третиот надпрер. Остануваме во Русија, Краснодар, домаќин Амкар и овдека очекуваме единица. Токму така, нема што да се објасна за овој надпревар. Следеќа пораз на Краснодар од ЦСКА. Сега Краснодар игра со Амкар, екипа која ги има обезбеден обстанокот. Краснодар ќе игра сигурно во Европа. Амкар нема зашто да игра. Краснодар ќе сега да се тогаш уште еднаш. И ќе представа Русија во европските надпреварување. Мислам дека дефинитивно станува збрзија на чиста единица. Имаме финале куп. Да. Следува финалето на купот во Украина. Шахтор Донецк игра против Зорија. Се очекува Шахтор да слави победа. Може би коефициентот нема да биде толку голем, меѓутоа финале се финале. Токму така титула. Така. Шахтор дефинитивно ќе слави победа. Зорија нема, мислам дека фудбалски капацитет да им се спротистави. Едноставно изненадување што се пласира во финалето, со оглед на слабата позиција на табелата и Шахтор едноставно мислам дека ќе слави лесна победа, ова е веројатно најлесниот кец, би рекол. Веројатно. Во последниот надпревар остануваме во Источна Европа, во Казахстан. Астана, шампионот на Казахстан, е домаќин на Ордабаси. Очекуваме единица поради едноставна причина што Астана е екипата која што на сите мечови во казахстанскиот шампионат е апсолутен фаворит и све освен нивна победа е големо, би било големо изненадување. Да не се заборави дека и за малце ќе минеа нели во Лигата на шампионите. Да. Игра еден интересен надпревар со Галатасарај. Не знам, веројатно гледачите се седат кај што се постигна, мислам, три автогола. Три автогола. Два-два, мислам дека заврши тој надпревар, меѓутоа имаше три автогола, стана испушти шансата. Доколку победа ќе помина понатака. Ја мислам дека и следната сезона повторно ќе гледаме во Лигата на шампиони или барем во Лигата на Европа. Токму така, интересни типови, се надевам дека сите пет конечни ќе поминат. И дека конечно една емисија ќе погодиме 10 од 10 и ќе може да покажеме нели една убава добивка во нашата емисија како што стигаат нели на фанпејџот. Е сега одиме со наигра вкупно голови, почнуваме со белгискиот плейоф. Два надпревари, првиот е Андерлект Вареген, логиката вика дека минатото коло играше дерби Андерлект против Бриш 4-0, секако ја типувавме нели тој надпревар. Андерлект мора да го потврди својот квалитет. Секако ќе заврши на втората позиција, меѓутоа должна е на публиката буквално да се вади од тој надпревар и мислам дека е лесно ќе помина тука. Вареген и предходниот меч одигра 4-2 со Гент, иако беше у Цедер, славеше победа. Очекувам и тука да постигне гол Андрели да победи, што значи 3 плюс е реалност. Така, во наредниот надпревар Бриш Остенде. Остенде е најпријатното изненадување оваа сезона во белгискиот шампионат. Екипа од кој никој не се плаши, игра за гол повеќе и нема дискусија тука. Ова е последен надпревар за Бриш на домашен терен. Последното коло гостува, така да ќе ја прослава титулата и веројатно ќе биде со повеќе од 3 гола, меѓутоа ние одиме со она стандардно нели 3+. Одиме во Белорусија каде што играат екипите на Минск и Бате Борисов. Бате Борисов игра некако топло-ладно и све на мускули некако ги добива овие надпревари, па реално време е веќе да фатат ритам после 7 одиграни кола во белорускиот шампионат. Мислам дека конечно време е надпревар да одигра со над 2,5 голови. Одиме во Данска, имаме едно интересно дерби, Алборг и Есбирг. Мислам дека данскиот шампионат е делумно решен, меѓутоа Алборг се бори за она втора место за квалификации во Лигата на шампионите и прикажа добри надпревари против Бромби, против Копенхаген и сите тие дерби надпревари поминаа со 3 гола. Нема зашто да не веруваме. Дефинитивно мислам дека ова е еден од најдобрите дури на голови. Очекувам па и повеќе од 3 гола. Токму така. И во последниот надпревар одиме во норвешкиот шампионат, каде што Лилестерм игра со Викинг. Во вонредното коло во вторникот Лилестерм и такако пружи отпор на Розенбург. Надпреварот заврши со 2:1, така да нема причина да не веруваме дека Лилестерм Викинг би играле досаден надпревар. Нели, сега се взимаат тие бодови, па ќе следува една мини пауза поради Европското првенство. Нема да се играат шампионатите и мислам дека
фудбалер само што почне ово првенство, фудбалерите се спремни и едноставно би требало и овој натпревар да помине лесно со на 2,5 голови. Да се надеваме дека овој пат ќе погодиме повеќе од минатиот. Наредте, нели онаа стандардна рубрика која работиме со 24 ракомет, еден од најдобрите македонски портали во областа на ракометот, па да видиме што подготвивме заедно со нив и едноставно уживајте во самиот прилог. Македонија го доби својот нов селектор, искусниот хрватски стратег, позади себе ги има најсјајните медали од Олимписките игри и светските првенства. Неговото име доволно говори за величината која ќе застане на клупата на Македонија. Лино Червар ќе предводи најсилната македонска репрезентација низ бараж дуелите за светското првенство во Франција. Тоа беше повод во салата за конференции во хотелот Holiday Inn, председателот на РФМ да го представи пред медиумите новиот селектор на машката сениорска репрезентација. Многумина ме прашаа зошто Лино сега пред квалификациите за светско првенство ја превземаш репрезентацијата на Македонија кога ситуацијата е најтешка. Одговор не дадов, но сега ќе одговорам. Сакам да помогнам, заедно со ракометната федерација и сите ракометни работници кои ќе бидат вклучени, да ја продолжиме ракометната приказна на големите надпреварувања, како светското првенство во Франција 2017 година и европското првенство во Хрватска 2018. Со тие цели, мораме да работиме на понатамошно развивање на македонскиот ракомет. Голема чест и одговорност е да ја водиш репрезентацијата на Македонија, бидејќи преку спортот, таа ја представува државата во светот. Да играте за својата татковина е голема чест. Програмата ги опфаќа следните точки. Да се направи стратегија за развој на машкиот ракомет како крајна цел беше Олимписките игри во 2020 година. Да се направи оперативен план за сите категории, од децата во градинки до сениори. Со тоа би се опфатиле сите возрастни категории до U10 до сениорската репрезентација. Да се работи на усовршување на тренерите и едукатори, особено во младите категории. Да се работи на подигнување на квалитетот на работа во клубовите на Македонија. Да се воспостави соработка со сите ракометни работници која ќе прејде во заедничка грижа за иднината на македонскиот ракомет. Бидејќи само така ќе напредуваме и ќе се чувствуваме вредни да бидеме дел од македонската репрезентација. Позади секој успешен проект стои успешен тим. Тимот е најважен зашто колективната свест е посилна од поединецот на секој играч кој го носи дресот на својата земја е Македонија. Затоа играчите треба да посетуваат човечки и играчки квалитети за да може да го носат македонскиот дрес. По квалификациите ќе се направи предлог за комплетен стручен тим кој ќе се грижи за сите категории. Тука очекувам поддршка од раководните органи на РФМ и медиумскиот простор во Република Македонија. Ракометарите на германскиот Гепингем се освојувачи на ЕХФ купот откако во финалниот надпревар одигран во Нант беа подобри од домашниот состав со резултатот 32-26. Нант водеше во почетниот дел од дуелот кога преку Ривера поведе со 2-3 во 8-та минута, а од тој момент составот на Гепингем имаше комплетна доминација во финалето. По преземањето на водството германците на 5 минути до крајот на првиот дел поведоа со плюс 4, со што го зададоа првиот удар кон третата титула во ЕХФ купот. Веќе по 3 минути игра во вториот дел Гепингем се одлепи на 17-11, а во 45-та минута преку одлишниот Кнуле стигне и до највисокото водство од 23-16. Бундеслигашот без поголеми проблеми успеа да ја одржи високата разлика за конечни 32-26, по кој стигна до својата трета титула во ЕХФ купот. Традиционално Интернационалната ракометна федерација ги одбира најдобриот ракометар и најдобрата ракометарка за изминатата година. Оваа сезона ИХФ ќе избира најуспешен ракометар и ракометарка за 2015 година, а меѓу најдобрите 5 играчи ќе одлучува публиката. Гласањето кое трае до 30 мај можете да го направите преку официјалната страна на ИХФ. Во женска конкуренција номинирани се Кристина Неаго, Хейди Локе, Нора Морка, Корнелија Нике Грот и Каролина Кудлуч Глок.
Додека во машка конкуренција номинирани се Микел Хансен, Никола Карабатич, Тиери Омејер, Рафаел Капоте и Домагој Дубњак. Данскиот стратег кој оваа сезона ја освои титулата во Лигата на шампионите со ЦСМ Букурешт заминува од клупата на романскиот женски ракометен шампион. Ким Расмусен по селекторското деби на клупата на Полска прифати нов предизвик и во наредниот период ќе предводи сениорската женска ракометна репрезентација на Унгарија. По подолгиот период на преговори, двете страни ги осогласиле ставовите, а тренерот на ЦСМ Букурешт ќе мора целосно да се посвети на новата улога во Унгарија. Унгарската ракометна федерација се обидува да го врати стариот сјај на женскиот национален ракомет, а во опција за селекторското столче беше и тренерот на ДЈР, шпанецот Амброс Мартин. Сепак делегацијата на унгарската куќа на ракометот, предводена од легендарната Каталин Палингер, ја избра опцијата за данскиот стратег со кој постигна 4-годишен договор. NBA плейоф 2016-та. Дојдовме до самите нели финалиња на конференциите, што значи дека сите оние предвидувања скоро се остварија, освен испаѓањето на Сан Антонио Спарс. Меѓутоа, ајде првен да започнеме со на западна конференција. Так, на западната конференција Golden State игра против Оклахома и веќе изненадувачки се случи првиот брейк. Брейк, провокации и изгледа на ова една од подобрите NBA сезони, по кој знае кој пат кажуваме, нели, по што се струши... А скоро во секоја емисија. Дака, се струши еден тон рекорди, серија за памтење, веројатно. Да, од причина што Расел Вестбрук на пресконференцијата јавно го повика Стив Кари и му се обрати со зборовите дека ти си само шутер и како тебе лигата веќе има видено играчи. Не знам каков ќе биде одговорот, а веројатно серијата ќе... Ја очекувам се сега Стив Кари да се распокуи уште повеќе во продолжението. Се чинеше дека Голден Сет го имаше над преварот цело време. Тоа не се разигра Вестбрук. Вестбрук, извонредни бројки, 38 поени, 12 асистенции, нели 7 скокови и 6 украдени топки. Да, во третата четвртина мислам дека се случи тој пресврт кога Вестбрук ги понесе Оклахома. Вестбрук ги врати во игра, да, а во четвртата четвртина само Кевин Дурант му помогна, бидејќи Golden State Warriors постигна само 14 поени. Веројатно тука треба да бара Стив Кер како е можно во последна четвртина да постигна 14 поени. Ретките, мислам дека и прв надпревар сезонава каде што Golden State постигнал само 14 поени, секогаш оди над границата на 20. Веројатно не очекува извонреден дуел помеѓу Оклахома и Golden State Warriors, меѓутоа мислам дека сега она порасна кај Оклахома амбициите, го елиминираа Сан Антонио, водат против Golden State Warriors. Веројатно сега сите погледи се дека нема кој да ги запре, меѓутоа мислам дека Golden State... Ја мислам дека и покрај првиот пораз брейкот на Оклахома, мислам дека Golden State и понатаму е фаворит. Апсолутно. Ме плаши што целата сезона. Ме плаши податокот што Стив Кари дека онаа повреда дека го мачи, па дека не може да го пружиме максимум, барем така јас размислувам, нема такви најави, меѓутоа како ќе одминува од надпревар во надпревар, сето тоа ќе искача. Може да оставила белек, меѓутоа шутерските способности му се уште тука. Повреда на колено во кој се врати за многу брз временски интервал, реално тоа е за анализа, или докторите работеле добро, или не се работело баш за толку сериозна повреда, а првите најави беа дека се работи за сериозна повреда. Да. Верувам дека уживате во оваа серија и верувам дека ќе биде една од поинтересните во последниве 10 години. Так, од западот одиме кон истокот, таму во финалето се Кливленд и Торонто. Така, Кливленд и Торонто, има само една анекдота, во секоја емисија кажуваме по нешто. Може да видат слободно нели сите што пратат NBA, викаат дека нели има една слика на Леброн Джеймс, како е со главата надале, викате, молам Господе, прости ми што ќе ги победам Торонто 4:0. Меѓутоа јас мислам дека Торонто, што би се рекло, има таа дути. Нема да се случи, мислам дека 4:0 победа би било
во финале, тоа е едно, мислам дека... Испиша историја, никогаш не играле конференцијско финале, немаат што да загубат. Веројатно, Кливленд Кавалиерс заврши како прво регуларен дел на сезона, Торонто заврши како втор, Торонто најдобрите втор. Екипи, така да останува да видиме што ќе се случи во она финале помеѓу Кливленд и Торонто. Да те прашам нешто за Данкан и Джинобили. Сан Антонио очекувавме да помине, меѓутоа не се случи тоа, се случи, би рекол, на некој начин изненадување. Па веќе медиумите, сите оние што се занимаваат како TNT, како NBC, сите оние куќи кои ги работат, сите оние големи надпревари, веќе ги пензионира. Данкан беше смирен како и во текот на целата негова 20-годишна кариера. Потенцира дека најверојатно е крај, меѓутоа сака да размисли. Се уште нема официјално, меѓутоа... Дека според тоа како одигра, мислам дека може да се носат добро, барем уште една сезона. Ќе видим. Меѓутоа годините дефинитивно ги гасат. А реално, кога Данкан и Джинобили би заминале, веројатно очекувам дека и Тони Паркер ќе биде трейдуван. Тоа значи дека Грег Попович веќе ќе прави нова екипа. И можел Тони Паркер дури да се врати во Европа? Можно е. Веројатно Грег Попович ќе прави нова екипа и ќе треба време да Сан Антонио лека-полека нели се издигне. Се врати на тоа значи едно единствено, токму така едно единствено значи дека Боби Марјанович следната сезона ќе биде, мислам дека кошаркарот може да со најголем напредок во НБА, бидејќи тоа ќе го потврдат самите бројки, ќе има поголема минутажа и еден корисен совет до сите оние страстни обложувачи на НБА кои типуваат нели на играчи од НБА, слободно може да го играат на плюс поени, бидејќи онака цела лига веќе се плаши од Боби Марјанович, нели? Така. Следно на ред е рубриката Занимливости, која привлекува исто така големо внимание во полн погодок за сите неутрални љубители на спортот. Јужна Америка од секогаш била расадник на фудбалери во Европа. Од секогаш јужноамериканските таленти доаѓале во големите европски екипи, така ќе биде и во инина. Во темата на денот набројавме 5 од тие фудбалери кои што во моментот играат во Јужна Америка, кои што се очекува да остават белег во европските тимови. Во следната емисија ќе издвоиме уште 5 фудбалери како продолжение за ова. Меѓутоа, овој пат во занимливости ќе погледнеме 5 голови, асистенции и слично на оние фудбалери кои што беа актуални во оваа емисија. Уживајте! Yeah.
стигнавме до крајот на 16-тото поред издание на полн поводок. Се надевам дека уживавте во прилозите и во нашето го спремивме во изминатите 50 на 60 минути и ќе проложиме со исто темпо и понатаму. Така, со исто темпо, сите пофолби и критики стандардно на нашата фан страна, нели, на Facebook како полн погодок и благодарност до сите која цените едноставно нашата работа и секако повторна средба, нели, идниот петок на истото место и на истиот канал 18:30 на телевизија Сонце. До тогаш, пријатно. Пријатно.